Судењето во разумен рок е еден од сериозните проблеми за кои има сериозни укажувања и од надвор, но ние ги констатираме и по пат на претставки на граѓаните. Така. Граѓаните не можат во законски разумен рок да дојдат до правда. Правораздавањето е загрозено. Основната дејност на судството. Затоа судовите постојат. Ако тие не се во состојба да ја делат правдата во некој разумен рок, знаете, таа старата поговорка, закаснето правда е еднакво на неправда. И кога сум во доменот на правосудството, повторно ќе кажам дека извршителите и понатака, односно извршувањето, поправо, не сакам да бидам погрешен, да, за граѓаните. Е сѐ уште сериозен проблем за граѓаните. И тоа во делот на начинот на кој постапуваат извршителите. Доставата на писмената кон должниците пред сѐ, бидејќи доверителите во овој случај се во покомотна состојба. Но кон должниците. Често пати должниците се јавуваат со претставки кај Народниот правобранител дека прв пат дознале дека должат према некој субјект, откако ќе бидат, да, блокирани.